2 телевизија. Синоќа завршија празнувањата за Василица, а од денеска поинтензивно се работи за Водици 2015-та. Околу 80 лица земаат по еден топол оброк преку проектот Народна кујна во Охрид. Ке се асфалтираат, тампонираат и поплочуваат локалните и руралните патишта и улици. Секторот за комунален развој објави дел од плановите за 2015-та година. По дневников избор на вестите од Светот и Спортот. Гледајте не, започнуваме по најавите. Охрид 4 дена ќе го празнува Богојавление Водици 2015. Околу 80 лица во Охрид се хранат преку проектот Народна кујна. Нови инциденти во Париз. Подготовките за прославувањето на големиот христијански празник Богојавление Водици привршуваат. Оваа година ќе се слави вкупно 5 дена со голем број концерти и настани. Неизбежни се плашиците, виното и греената ракија, кои ќе се делат бесплатно на градскиот плоштад на самиот празник, проследено со звуците на охридските музички тајфи. На денот на рибарите пак и оваа година ќе се прави рибната чорба, проследено со изложби на рибен алат и стари фотографии. Посетителите кои се очекуваат во голем број од земјава и од странство, ќе имаат можност да уживаат во навистина уникатен начин на прославување на овој голем христијански празник. Подготовките за големиот христијански празник Богојавление Водици привршуваат. Оваа година ќе се прослава 5 дена со низа настани и манифестации. По завршувањето на црковните обреди, централната манифестација ќе се одвива на градското пристаниште околу 10:30 часот. Пријавувањето за оние кои сакаат да скокаат по Светиот крст почнува од утре, а се очекува бројка од околу 1200 пријавени лица, вели Димитри Пендовски од Сдруженијето Богојавление. Според него се очекува и рекордна посетеност за време на овој голем празник. Најавен е голем број на гости, она рекламна кампања и попустите што ги даваат угостителите и хотелите дадоа резултати. Според сегашните најави, јас мислам дека Охрид ќе биде преполн. И Обштинската организација на Црвениот крст е вклучена во организацијата и настаните околу целата прослава. Според Сашо Точко, председател на Обштинската организација на Црвен крст, тие ќе бидат присутни во текот на сите настани, а во нивна организација е утрешниот хуманитарен концерт во соработка со локалната самоуправа во Центарот за култура Глиор Паличев. Нивни медицински и спасувачки екипи ќе бидат постојано ангажирани за време на прославањето, посебно на денот на централната манифестација. Ќе ги преземеме сите активности како Црвен крст на самиот ден на настанот на 19. Ке им бидеме организирани со 10 медицински тимови, екипи кои што ќе бидат распоредени на точно лоцирани места. Отец Лјупчо Симиджиоски ги повика верници на што помасовно прославување на овој голем христијански празник и по големо посетување црковните обреди кои ќе се извршуваат на самиот ден на прославувањето. Ние, како православни, да земеме активно учество во самите литургии, односно во храмовите, на таа заедничка молитва, која што е од големо значење за спасение на нашите души. Охриѓани како и посетителите, кои, како напоменавме, се очекуваат во голем број, ќе може да уживат во навистина одлично организирана и уникатна прослава на овој голем христијански празник. Вчера во Куратица по 17-ти пат се одржа традиционалниот Василичарски карневал. Најбројни беа маските поврзани со курајачките обичаи и традиција, кои беа меѓу прво наградените. Председателот на местната заедница на Куратица, Горан Ангеловски, вели дека Куратица живее за овој карневал, а чекор напред е што Куратица од годинава ќе влезе во Федерацијата на Европските карневали. Маски поврзани со курајачките обичаи и традиција продефилираа вчера во Куратица. Маскираните велат дека целта им е да ја продолжат традицијата од колено на колено и да се развива овој карневал од година во година се подобро и подобро. Маските ги подготвуваме 2-3 дена, еден месец, но има и такви кои настапуваат со своите маски преку целата година, велат маскираните. Тие за одва откриваат што представуваат маските кои ги носат. Нашата маска представува значи традиционална курајчка свадба. Значи нашата маска представува значи како во поранешно време, значи во минато време, значи саделе пречен тутун со волови, со мотика, со магарина, носеле вода, со бурина, значи со колче. Значи просто та работа изработка на тутунот. Нашата маска представува еден традиционален начин
како се прави курајчка свадба. Доделени беа наградите за возрастни маски, каде првата награда ја добија курајчките свадбари, кој демонстрира како изгледа една македонска весела свадба. Втората награда гостите од Прилеп или тутунски бизнис, со приказ како се доаѓа до тутунот, а третата награда повторно за гостите од Прилеп, маска седенка, каде возрастните жени го демонстрираат секојдневниот народен живот. Од детските маски наградени беа гинекологија на курајчки начин со прва награда, кардиохирургија втора награда и залутаниот вевчански василичар на курајчкиот карневал трета награда. Председателот на местната заедница на Коратица Горан Ангеловски вели дека Коратица живее за овој карневал, доживува ренесанса. Ова е вечерта каде што ќе бидат истакнати најдобрите маски, помешано старото со модерното. Маските секогаш се тајна, пред почетокот на карневалот се земаат бројчињата, додава Ангеловски. Ова година веќе Коратица ќе биде примена во Федерацијата на Европските карнавали, што одиме со уште чекор напред. Атмосферата на маскембалот беше дополнета со традиционални ореи песни, како и огномет. Инаку традиционално василичарскиот карнавал во Коратица се одржува по 17-ти пат. Инциденти пред Грачаница. Насилници од Косово го нападнале конвојот автомобили со кој патуваше српската делегација предводена од премиерот на Србија Александар Вучич. Бесните млади косовски државјани удирале по возилата и извикувале УЧК, УЧК. Премиерот на албанците кои се обедуваа да провоцираат им порача да испраќаат пораки за мир, а не за кавги. Српските портали објавија видеоснимка на која се гледа како група албанци ги шутираат и удираат автомобилите со кои патуваше српската делегација во Косово, меѓу кои премиерот Александар Вучич, а во близина на патот каде поминувала колоната на Вучич, извикувале УЧК, УЧК. Не знам дали ги болат нозете, но непристојно се однесува. Не е пристојно така да се однесувате кон луѓе од која било вера или нација. Во централна Србија такво нешто никогаш не би можело да се случи и никој не би го доживеал тоа што мене ми се случи. Но видов и луѓе со високо кренати глави и раце, кој гордо носа српски знамења на Косово и Метохија, истакнал Вучич за српските медиуми. Премиерот покрај овој инцидент додаде дека е многу задоволен од посетата на Косово и од дочекот, а на албанците кои се обидуваат да провоцираат им порача да испраќаат пораки за мир, а не за кавги. Тој додаде дека на предизвикувачите на инцидентите ќе им додели книга за да научат убаво да се однесуваат. Посетата на српскиот премиер Вучич минала со високи мерки на безбедност и подолжината на патот биле припадниците на косовската полиција, чии специјални единици ја проверувале безбедноста на сите места на кои биле планирани состаноци или обраќања. Додека српскиот премиер давал изјави, албанските новинари му поставувале провокативни прашања, на што Вучич посочил дека не сака да одговара на несериозни прашања. Со цел да им се помогне на одредени ранливи категории граѓани, Министерството за труд и социјална политика преку соодветните центри за социјална работа континуирано од 2007 година го спроведува проектот Народни кујни. Преку овој проект на секое семејство од социјално ранливите категории им се обезбедува по еден дневен топол оброк. Во Охрид Центарот за социјални работи овој проект го спроведува преку кујната на студентскиот дом, каде овие семејства можат да ги подигнат оброците. Во континуитет од 2007 година, Министерството за труд и социјална политика преку центрите за социјални работи го спроведува проектот Народни кујни, со цел да им излезе во пресрет на социјално ранливите категории граѓани и да им се обезбеди по еден топол оброк на дневна основа. И во Охрид преку центарот за социјални работи функционира овој проект од 2009 година, кога официјално е започната со работа Народната кујна. Интерес од страна на овие ранливи категории граѓани постои за користење на нејзините услуги, а се води и листа на корисници која согласно правилата, односно правото на користење на социјални услуги, постојано се ажурира. Објаснува Екрем Калјоши, директор на Центарот за социјални работи во Охрид. Услугата се користи во студентскиот дом и врз основа на критериуми направена е листа на 80 корисници кои што секојдневно ги користат услугите за храна. Значи имате еден ручек таму. А во текот на викендот добиваат пакети намирници со сува храна, која што во нареден период, значи во сабота и во недела, може да ја спреми, да ја приготвит и да ја искористи дома. Инаку важно е да се напомене дека трошоците за подготовка на нови оброци е во целост на Министерството за труд и социјална политика, односно Центарот за социјални работи од Охрид, ке потенцира директорот Калјоши. Покрај овој проект, исто така важно е да се напомене дека постои голем интерес од страна на поединци и институции за донирање хуманитарна помош, храна и слично за овие ранливи категории. Директорот Калјоши вели дека тие може да се обратат или
во Обштинската организација на Црвениот крст или кај нив во Центарот за социјални работи, каде според листата на ранливи категории граѓани на кои е потребна таа помош, истата и се распределува. Во текот на годината, по потреба, значи на секој од овие институции му се пуштаат списоците. И врз основа на тие списоци, значи наша интенција е што поголем број на лица да бидат опфатени со вакви помоши, со вакви донации на некој подолг период. Директорот напоменува дека нивната намера во овие случаи е помошта што е можно поправично се распредели, пред се на оние категории на кои во тој момент им е најпотребна. И апелира до секој поединец или институција кои имаат желба да донират истото да го сторат се со цел што е можно повеќе лица да добиат оваа помош која им е преку потребна. Ке се асфалтираат, тампонираат и поплочуваат локалните и руралните патишта и улици. Според усвоената развојна програма за работа на секторот за комунален развој за периодот од 2015 до 2017 година, предвидени се низа проекти за заштита и обнова на патиштата и улиците во Општина Охрид. Извор на финансии за овие проекти се буџетот на Општината, Агенцијата за државни патишта и Министерството за финансии преку Светската банка. Нови инфраструктурни зафати на патиштата и улиците во Општина Охрид. Со усвојувањето на развојната програма за работа на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици за периодот од 2015 до 2017 година, предвидени се повеќе асфалтирања и обнова на локални и рурални патишта и улици, вели портпаролот на овој сектор Љупчо Танески. Портпаролот додава дека извор на финансии за овие проекти се буџетот на Општина Охрид, Агенцијата за државни патишта и Министерството за финансии преку Светската банка. Имаме и планирано, имаме и спланирани средства, меѓутоа со оглед на тоа што излегуваат приоритети, така да не можеме да излеземе со точна бројка кои средства ќе бидат, бидејќи зависени, како што знаете, и од странични извори на финансирање, Министерство за финансии, Агенција за државни патишта, Светска банка и останато. Ке се асфалтираат и обновуваат патиштата и улиците во повеќето рурални средини. Од буџетот на Општина Охрид предвидени се за асфалтирање, поплочување и тампонирање 10 милиони денари, преку Министерството за финансии, односно преку Светската банка предвидени се 16 милиони 400 илјади денари за два проекти, а преку Агенцијата за државни патишта предвидени се 7 милиони 320 илјади денари, вели портпаролот Танески. Целата на оваа локална власт е градот подеднако да се развива. Поденако е важно да биде развиен центарот на Централното градско подгрешно на Општина Охрид и периферните делови. Знаеме дека луѓето што живеат на тој потек од територијата на Општина Охрид имаат основни комунални проблеми. Оваа развојна програма е предвидена за наредните три години и истата ќе биде дополнувана според потребите на граѓаните на Општината, истакнува портпаролот на секторот за комунален развој Љупчо Танески. И денеска инциденти во Париз. Полицајка удрена со автомобил пред Елисејската палата. Автомобилот во средата вечерта се движел во погрешна насока на енонасочната улица кај Елисејскиот дворец, пошто удрил во 37-годишната офицерка. Уапсен симпатизер на ИСИС, кој планирал напад врз Американскиот конгрес. FBI го уапси 20-годишниот Кристофер Ликорнел, кој испраќал пораки преку социјалните мрежи кои биле закана за безбедноста на државата, пишуваат американските медиуми. 37-годишната француска полицајка која била ангажирана на обезбедување на Елисејската палата била повредена синојка околу полноќ кога автомобил удрил во неа. Повеќе сведоци за радиото Франс Инфо изјавиле дека автомобилот марка Рено Клио со црна боја намерно удрил во полицајката. Таа со повреди на зглобот од раката, колената и грбот веднаш е пренесена во болница, а на местото на инцидентот набрзо дошол и францускиот претседател Франсуа Оланд. Француската полиција успеа да уапси двајца од лицата кои биле во автомобилот, кои се од парискиот регион Есон, додека останатите двајца се сеуште во бегство. Засега не се познати причините за инцидентот, како ни тоа дали истиот е поврзан со минатонеделниот терористички напад. Францускиот претседател Франсуа Оланд денеска во обраќањето во Светскиот арапски институт подвлече дека неговата земја ќе ги штити сите религии, нагласувајќи дека посебно муслиманите се жртви на фанатизмот. FBI уапси симпатизер на ИСИС кој планирал напад врз зградата на Американскиот конгрес.
20-годишниот Кристофер Ли Корнер, познати како Рахил Махрус Убаида, наводно планирал сам да изврши терористички напад во Конгресот. Планирал да ги постави бомбите во близина на зградата и да пука врз вработените. Тој на интернет постирал видеа и изјави на поддршка за милитантите на Исламската држава. Според FBI, тој испраќал неколку пораки преку социјалните мрежи кои биле закана за безбедноста на државата, пишуваат американските медиуми. Една од пораките на Кристофер Ли Корнер била дека треба да состават собствена група која ќе работува со Исламската држава, а операциите да ги спроведуваат сами. Шемата на нападот била иста како нападите кои беа изведени во Париз врз канцелариите на сатиричниот магазин Шарли Ебдо, велат властите. Според информациите од соработникот на FBI, Корнел рекол дека тој контактирал со луѓе од надвор и дека тој е поврзан со ИСИС. Инаку Корнел е обвинет за обид за убиство на лице на американската влада, како и поседување на оружје со кое се планирало кривичното насилство. Новите вработувања во Обштина Охрид, депонијата на Маутскер и депонијата, како што ја нарекува во јавното предпријатие Охридски комунелци, тема на пресконференцијата во Обштинската организација на СДСМ. Зошто Бакрачевски не ги користи постоечките кадровски потенцијали во Обштината и јавните предпријатија, туку возможува непотребни нови вработувања на партиските војници на ВМРО-ДПМНЕ, истакна советникот од СДСМ Жаклина Лазаревска. Градоначалникот Никола Бакрачевски и ВМРО-ДПМНЕ и покрај тоа што постојано изјавуваат дека општинската администрација е пренатрупана и неефикасна, сепак континуирано вработуваат нови партиски војници. ВМРО-ДПМНЕ и Бакрачевски не реализираат ниту еден од ветените капитални проекти за Охрид, а немаат ниту капацитет да организираат ефикасна и професионална општинска администрација. Истакна на денешната пресконференција советничката од општинската организација СДС Жаклина Лазаревска. Според информациите со кои што располагаме, во Обштината Охрид има луѓе кои повеќе од една година незаконски раководат со сектори и оделенија без регулиран статус на државни службеници. Дел пак од советниците на ВМРО-ДПМНЕ раководат со одредени обштински служби. Ова не само што е пример за класичен конфликт на интереси, току и спротивно на законите, зошто Бакрачевски не ги користи постоечките кадровски потенцијали во општината и јавните предпријатија, туку само ја оптеретува општинската каса со непотребни нови вработувања на партиски војници на ВМРО-ДПМНЕ, истакнува Лазаревска. Советничката на пресконференцијата уште еднаш го кажа ставот на општинската организација СДСМ во врска со депонијата за градежен шут кај Маутскер, а се надоврза и со вчерашната преписка со директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец за депонијата во јавното предпријатие. Советникот Лазаревска додаде дека од директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец Елена Скрчевска очекувала сосема друг одговор и дека е изненадена од објаснувањето кое го дадоа вчера за овој проблем од јавното предпријатие. Општина Охрид согласно законската процедура по буџетирани средства објави оглас за вработување на 10 државни службеници во Општина Охрид. Се работи за јавни огласи кои одговараат на направената систематизација на работните места, се вели во демантот од Општина Охрид по денешната пресконференција на Општинската организација на СДСМ. Во продолжение на истиот се вели. За разлика од СДСМ, која распишуваше огласи за конкретни лица, најчесто од матичната партија, сегашната локална власт објавува огласи за вработување на лица кои се стручни, компетентни и можат да допринесат во креирањето на подобра иднина за Охрид. До моментот на доделување соодветни решенија за вработување, Општина Охрид нема да шпекулира со бројот на вработени или со нивните политички ориентации и ги замолува охридските социјалдемократи да се воздржат од своите испади на оваа тема. Најодговорно тврдиме дека во локалната самоуправа ќе има место единствено само за оние лица кои низ законска постапка ќе ги покажат личните квалитети и способности за конкретното работно место, без притоа изборот да биде поврзан со бројот на извршители баран на огласот. Почитувани од СДСМ, тоа практично значи дека во Општина Охрид ќе бидат ангажирани најдобрите и најстручни кадри и дека во време на сегашната локална власт во Општината огласи не се објавуваат по име и презиме. Времето на СДСМ се одликуваше со нелегални вработувања пред или за време на политички избори кога оваа партија работно ангажираше огромен број на луѓе и притоа не им ги исплаќаше заработените плати.
Актуелната локална власт, предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски, навреме без никакво задоцнување, во континуитет врши исплата на соодветниот паричен надомест. При тоа потенцираме дека сегашното раководство веќе почна да ги исплаќа и работно ангажираните лица во воспитно-образовните институции, кои биле ангажирани во времето на СДСМ, а за вредната работа не добиле никаков паричен надомест од предходната локална власт. И покрај тоа што СДСМ Охрид ја остави на општината многу правни лавиринти и финансиски провалии, Општина Охрид и градоначалникот Никола Бакрачевски согласно законските рамки работат на ветените капитални проекти кои со сигурност ќе бидат реализирани во време на неговиот мандат. Што се однесува до неколку дневните испади на СДСМ за депонијата кај Мауцкер, Општина Охрид уште еднаш укажува на фактот дека дивата депонија на овој локалитет е создадена за време на владењето на социјалдемократите во Охрид, а доволна потврда за тоа се стоечките валидни документи, констатациите и преземените законски действија од надлежните инспекцијски служби за еколошката катастрофа, која СДСМ ја направи на овој простор. За испадите на СДСМ Охрид, во однос на работата на сегашното раководство на јавното предпријатие Охридски комуналец, Општина Охрид истите не ги сваќа сериозно за тоа што СДСМ е единствениот виновник, кој предпријатието го остави со долг од над 50 милиони денари, велат од Општина Охрид. СДСМ Охрид денес се удави во жив песок и подсети на уште едно од многуте незаконски дела што ги правеше во Охрид. По личните видувања и коментари изнесени на денешната пресконференција, охридските социјалдемократи заборавија да кажа дека во периодот пред и за време на минатите локални избори со сумнителни договори за вработување преку ноќ во општина Охрид работно ангажираа околу 300 партиски лица, заради што веќе одговараат и пред надлежните државни органи. Се вели во денешната реакција на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Социјалдемократите заборавија да кажат дека ги оставија на улица и не им ги исплатија заработените плати на лицата кои работно ги ангажираа во градинките и училиштата, а кои денес ги исплатува раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Денес СДСМ си дозволи да го критикува легалниот начин на вработување во општина Охрид, кој го воспостави раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Со што по долги години општината ги отвори вратите за стручни и компетентни лица кои треба да ги минат правните и законски постапки до евентуално вработување, а заборави да кажа дека во нивно време, на незаконски начин, по основ на роднини и пријатели, се вработуваа луѓе кои беа плаќани од општинскиот буџет за недоаѓањето на работа. Се што вети локалното раководство на ВМРО-ДПМНЕ, предводено од градоначалникот Никола Бакрачевски, ке реализира во својот мандат. За тоа време, социјалдемократите да одговорат колку капитални проекти реализираа за 8 години власт во Охрид, колку улици, патишта и образовни институции реконструираа или изградија, и колку фабрики и нови работни места отворија во Охрид. Денешните испади на СДСМ Охрид за Мауцкер се уште една нивна голема лага. Охриѓани знаат дека дивата депонија кај Мауцкер е дело на СДСМ, чии директори за да покажат наводна ефикасност во работата на нелегален начин депонираа отпад во овој дел од Охрид. Вечерва домакинот Катар и селекцијата на Бразил со првиот натпревар и официјално го означија почетокот на светското првенство во ракомет Доха 2015-та, кој за прв пат се игра во еден град. Атланта и Голден Стейт Вориорс до нови победи во НБА лигата, а пред тоа за релито Дакар, каде нови етапни победи обезбедија лидерот Ал Атијах во категоријата автомобили и береда кај моторциклистите кои по проблемите во осмата етапа ги загуби шансите за победа оваа година. Денеска официјално почнува светското првенство во ракомет кое ќе се одржува во главниот град на Катар, Доха. За прв пат сите надпревари од мундијалот ќе се играат во еден ист град во три различни сали, а 24 репрезентации ќе се поделени во 4 групи од по 6 селекции. Македонија се наоѓа во групата Б заедно со селекциите на Хрватска, Босна и Херцеговина, Австрија, Тунис и Иран. Во А групата се наоѓа репрезентацијата на актуелниот светски шампион Шпанија, домакинот Катар, Словенија, Русија, Бразил и Чиле. Це групата ја сочинуваат Европскиот и Олимпискиот шампион Франција,
Шведска, Алжир, Чешка, Египет и Исланд. А во Д-групата се наоѓаат Данска, Полска, Русија, Аргентина, Германија и Саудиска Арабија. Светската ракометна федерација IHF направи мал преседан, откако и го одзеде правото на учество на репрезентацијата Австралија и го додели на Германија. А по откажувањето на Бахрейн и Обединетите Арабски Емирати, шанса добија Исланд и Саудиска Арабија. Овој шампионат ќе биде исклучително силен и квалитетен, знаејќи дека во него ќе учествуваат 15 европски репрезентации. Шампионатот ќе се игра во три сали, а тоа се Лусейл Спортс Арената со капацитет од 15.300 седишта, Али Бин Хамад Ал Атијах салата со капацитет од 7.700 места и Духел Спортс салата која има 5.500 седишта. Првиот надпревар на шампионатот се игра вечерва со почеток од 18 часот и 30 минути, односно 20 часот и 30 минути по локално време, а честа да го отворат овој мундијал ќе имаат домакинот Катар и Бразил. Македонската репрезентација својот прв надпревар ќе го игра утре со почеток од 15 часот против селекцијата на Тунис. Вчера заврши и 10-та етапа од релито Дакар, која се возеше од Каламата до Салва со должина од 891 км, а лидерот Ал Атијах со 4-та етапна победа само ја зголеми предноста пред останатите конкуренти. Второпласираниот во генералниот пласман Девилиер заврши 5-ти со задоцнување од 4 минути и 24 секунди, со што заостанувањето зад Ал Атијах во генералниот пласман се зголеми на 28 минути и 22 секунди. Теранова вчерашната 10-та етапа ја заврши на втората позиција со заостанување од 1 минута и 35 секунди, а трет беше третопласираниот во генералниот пласман Ал Раджи со 3 минути и 39 секунди послабо време од првиот Ал Атијах. Кај мотоциклистите победник во 10-та етапа беше шпанецот Береда со време од 4 часа 7 минути и 11 секунди. Тој по проблемите во 8-та и 9-та етапа заостанува 4 часа 37 минути и 12 секунди зад првопласираниот Марк Кома, кој вчерашната етапа ја заврши втор со задоцнување од 1 минута и 39 секунди. Во категоријата камиони прв на целта пристигна Николаев, а втор беше лидерот Киргов, додека трет на целта изненадувачки пристигна белорусинот Виозович. Трето пласираниот во генералниот пласман Каргинов патеката ја заврши како 14-ти со каснење од 22 минути и 53 секунди. Синоќа се одиграа 10 нови надпревари од НБА лигата. Антич по паузата од еден надпревар се врати во составот на Јастребите и придонесе за победата со реализирани 10 поени, 5 скока, 4 украдени топки и една асистенција. На метата на Атланта синоќа се најде тимот на Бостон, кој беше поразен со резултат од 91-105. Најефикасни во тимот на Атланта беа Джеф Так и Демар Керол, постигнувајќи по 22 поени, а Пол Милсап имаше силен настап, постигнувајќи го 9-тиот дабл-дабл сезонава со реализирани 18 поени и 10 скока. Во тимот на поразените најпрецизен беше Авери Бредли со 17 постигнати поени, кој беше пратен од Джаред Салингер, кој реализираше 14 поени и 9 скока. Golden State Warriors уште на самиот почеток на надпреварот против Мајами ја најавија и својата 31-ва победа сезонава, а 15-та во низа, со што го изеначија клубскиот рекорд од сезоната 1962-63 година. Имено, на крајот од првата половина на надпреварот тие имаа воство 17 поени, заменувајќи на пауза со резултат од 55-38. Војните беа водени од фантастичните Стефан Кјури и Клей Томсон, кои постигнаа 32 поени, 3 асистенции и 2 украдени топки, односно 19 поени. Во тимот на Мајами, Крис Бош беше најефикасен со 26 постигнати поени, додавајќи 7 скока, додека Лоу Денг имаше придонес од 19 поени и 7 скока. Надпреварот заврши со резултат од 104-89. На останатите надпревари беа постигнати следниве резултати: Шарлот Сан Антонио 93-98, Орландо Хјустон 120-113, Бруклин Мемфис 92-103, Детройт Њу Орлеанс 94-105, Торонто Филаделфија 184, Чикаго Вашингтон 99-105, Денвер Далас 114-107 и Портланд Лос Анджелес Клиперс 94-100.
Во дневникот на УДВА минути за временската прогноза. Следува УДВА Метео. Почитувани, на телевизија УДВА гледавте Дневник. Ве подсетуваме флеш вестите се во 23 часот. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија УДВА.